30% помалку пиход е првичната проценка на оризарите, предизвикана од последните обилни врнежи. За маката да биде поголема, проценката се однесува и во намалување на квалитетот на оризот и неговата жетва. Квалитетот малце ќе се намале. За колку? Ефективно е полегна постигано од 15 до 20%. Оседен дош ќе копате, значи опасно ќе биде. Што значи и жетвата ќе биде малце по-тешка, а штетите сигурно 10 до 20% значи ќе бидат обавезно направени. Дождовите ја пролонгираа жетвата за најмалку 20 дена, што за оризарите е повеќе од погубен факт. Жетвата нема да заврши до 29 ноември, кога ќе касне жетвата и сега касне за 10 дена жетвата. Тоа значи 30% помалку приход. Проблемот дополнително го отежнува немањето на откуп и сегашната ниска откупна цена, која се движи од 15 до 18 денари за килограм оризова арпа. Поради ова, производителите бараат итна средба со ресорниот министер или премиерот. Доколку тоа не се случи, најавуваат радикални мерки. Во колку владата нема слух да не слушне, ние масовни протести обвезно ќе се испаѓа на пато и ќе го изразнеме, значи преку блокирање на пати наш. Од ресорното министерство информираат дека се запознати со проблемот. Средба со засегнатите оризопроизводители ќе има и тоа овој викенд. Заменик министерот Трајан Димковски ќе изврши убит во настанатите штети, а со оризарите ќе разговара и за откупната цена. Информираат за телевизија Стар од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. 5000 хектари под ориз и безмалку исто толку семејства чија екзистенција зависи од него се засегнати во овој дел од истокот. Дали викендов конечно ориз до производителите горливиот проблем со ниската откупна цена ќе го стават во адакта е неизвестно. Се зависи од она што како излезни решенија ќе им го понуди ресорното министерство. Во спротивно, комбајните и тракторите наместо на оризовите полиња ќе ги паркираат на регионалниот пат Штипкочани.